Нема дел од проектот Скопје 2014 кој не е скандалозен и не предизвикува сомнеж за изигрување на законите, криминал и корупција. Со сомнителни јавни набавки и тајни анекс договори се крие вистината од јавноста за кои потреби и на кој начин се трошат милиони евра, пари на граѓаните. Кога ВМРО-ДПМНЕ е во прашање, нема разлика помеѓу централната и локалната власт. Изградбата на комплексот Карпошово востание во центарот на Скопје и уште еден нов скандал поврзан за проектот Скопје 2014. Од оваа документација јасно се гледа дека првично склучениот договор за изградба на комплексот во висина од 5 милиони евра е надграден и проширен со анекс на договор за непредвидени дополнителни работи во висина од 1,5 милион евра. Дополнително, со истата фирма, Бетон од Скопје, склучен е договор за партерно уредување на комплексот во висина од 850.000 евра. Постапката за анексот на договорот е спроведена со преговарање, без објава на оглас, без меѓународна објава и без електронска аукција, што ќе рече во четири очи. Спроведувањето на јавните набавки на овој начин, со анекс на договори, ја отвора можноста фирми блиски до власта да победуваат на тендерите, а потоа дополнително напумпаат милионски суми народни пари под превезот на дополнителни и непредвидени трошоци. И вакви примери има многу. Музеот на ВМРО со дури 21 анекс договори ја зголеми цената за 10 милиони евра. Стариот театар со 33 анекс договори ја зголеми цената за 30 милиони евра. Зградата на Уставниот суд со два анекс договори ја зголеми цената за 7 милиони евра. Ако на овие милионски суми се додадат вредностите на анексите на договорите за Филхармонијата, Триумфалната капија, Агенцијата за електронски комуникации, Археолошкиот музеј, реконструкцијата на Собранието и секако анексот за темелите на водоводот, се доаѓа до фантастични над 60 милиони евра. Ваквите случаи покажуваат дека спроведувањето на сомнителни јавни набавки за трошење на парите на граѓаните е милионскиот скандал на ВМРО-ДПМНЕ кој расте и не запира. Господине Груевски, се одмотува клопчето. Бидејќи вие јавно рековте дека лично стоите зад проектот Скопје 2014, јавноста ги очекува одговорите. Што се крие зад вака спроведените јавни набавки? Дали на овој начин се испумпуваат милионски суми пари од граѓаните кои се слеваат во џебовите на партиските функционери на ВМРО-ДПМНЕ? Тоа ли е причината што јавното обвинителство сѐ уште молчи за ревизорскиот извештај во кој се констатирани незаконски потрошени 58 милиони евра за Скопје 2014? Сите овие стотици милиони евра можеа многу попродуктивно да се искористат за, на пример, изградба на автопат до Штип, ново средно училиште во Аеродром, нов мост во населбата Ѓорче Петров. Господине Груевски, ова се сериозни индиции за незаконски потрошени народни пари. Јавноста очекува одговори. Благодарам, доколку имате други прашања, повелете. Јас би имала едно прашање, ако може. Повелете. Овие податоци се од најнови сега што ги добивте или ги сајавте овие податоци што ги добивте? Ова, приказната со анексите на договорите е бескрајна со оваа власт и секојдневно, ако проверите на информациите што се јавно достапни на Бирото за јавни набавки, ќе видите дека секој ден се потпишуваат нови анекси на договори за различни проекти. Направивме збирна информација која што ќе ви ја доставиме, во која што се гледа за повеќе проекти како течеле јавните набавки, како со анекси на договори се зголемуваат за секогаш околу 30% сумите. Навистина е индикативно дека за вакви големи проекти, еве ќе земам личен пример, јас сум советник во градот Скопје. Имаме проект за изградба на зградата на водоводот, каде што, пазете, заборавиле во проектната документација стават ископ. Значи, темеливе ги заборавиле. И после правиме анекс на договорот. Па имаме случај за катна гаража каде што заборавиле лифт. Па правиме анекс на договорот. Така да, бројни се примерите каде што очигледно тоа е начинот на кој што се постигнуваат прво најниски цени, а потоа нормално се оди на доста повисока сума. Сумите на набавките секогаш биле јасни и се објавувале. Дали некогаш сте се обиделе како партија да го искористите и правото на слободен пристап до информации, да побарате увид во договорите со подизведувачите, изведувачите, бидејќи тука реално може да се видат? Во одредени случаи да, но исто така, да, да. Во одредени случаи да, но во многу случаи дел од договорите се под превезот на тоа е информација од доверлив карактер. За овие случаи за кои што, на пример, јас зборував, каде, затоа што сум советник во градот Скопје, ние како советници имаме пристап до тие информации, ама не смееме да ги обелоденуваме. Како, на пример, случајот со и големиот скандал што се случи со депонијата Дрисла. Значи, ние имаме пристап до тие информации, ама договорот е малтене воена тајна. Така да ние не можеме ништо од тоа да објавиме или искористиме. Ние сме обврзани за доверливост на тие информации.